Во рамките на посетата на Обштината Чешиново Облешево, министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Димовски присуствуваше на започнувањето на проектот за изградба на канализациона мрежа во село Кучичино во должина од 6900 метри и во износ од 16.911.000 денари. Ова е реализација, започнување на реализација на еден од проектите. 134 проекти се во прашање и за 73 општини, еден од тие проекти е токму овој, во село Кучичино, изградба на канализација во должина од 6900 метри. Вкупната вредност на овој проект е некаде околу 276.000 евра, средства кои што се обезбедени од програмата за финанска поддршка на руралниот развој од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Канализацијата треба да биде завршена некаде околу за 2 месеци, со тоа што Кучичино после долги години, дори за прв пат добива веќе канализација. Оваа година во самото ветување на мојата предизборна програма ми беше приоритет инфраструктурата. За тоа ќе продолжиме во село Спанчево. Од средство транспорт и врски, значи започнува наскоро и тамо канализација за довршување на канализацијата и со нова бушотина. Владата на Република Македонија и ресорното министерство на општината Чешиново Облешево ја обезбедија дополнителни средства за инвестиции во повеќе области. Општината Чешиново Облешево има уште 2 проекти. Така да вкупниот износ на средства кои што ќе бидат издвоени од програмата за рурален развој достига некаде околу 356.000 евра, односно безмалку 30 милиони денари. Тоа се значи поставување на 64 табли за обележување на културно-историски знаменитости на просторот на општината и изработка на урбанистички план за село Спанчево. Сакам да напоменам дека ми е навистина задоволство што сум овде во општина Чешиново Облешево, заради тоа што претходно веќе имаме реализирано еден проект во претходната година, а тоа е уредување на централниот простор во село Чешиново заедно со локалната самоуправа, така да ние фактички продолжуваме со реализација на проектите кои што се финансирани од страна на Министерството за земјоделство преку програмата за рурален развој. Министерот Димовски го посети мостот на Зетовска река кој е во изградба и ќе ги поврзува населените места од оваа општина и општината Пробишти. Овој мост од локален карактер, финансиран е од агенцијата за финансирање и поддршка на руралниот развој. Финансиските средства се некаде околу 10 милиона денари. Моменталната состојба што гледате веќе е во крајна фаза и во најскоро време, околу 15 дена очекуваме да биде пуштен, со тоа што општината од после мостот ќе го трасират патот, што ќе го сврзува патот со општината Пробишти или поточно со населено место Пишица. Мостот е од големо значење за населението овде што живее. Можете и самите да го видите со нив ова. Ова население беше отцепено со долги години, а претежно доминира кон општина Пробишти, пошто доста од луѓе работат во општина Пробишти и живеат таму. Со овој мост ќе има една врска меѓу нив и ќе биде многу од големо значење овде. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Димовски заедно со градоначалникот Коста Деличков присуствуваа и на формирањето на првата земјоделска задруга во општината Чешиново Облешево.